Во нашата програма планираме отварање на Центар за привремен престој на жртви на родово и семејно насилство. Станува збор за прилично чувствителна област, кон која ќе пристапиме со зголемена внимателност. Во целиот процес ќе бидат вклучени ресорните институции, како и организациите кои работат на оваа проблематика. Нудиме квалитетна и сеопфатна социјална и здравствена заштита на локално ниво. Уште од самиот почеток ќе направиме и социјално маспирање по населбите,